Кампањата за локалните избори почна. За ВМРО ДПМНЕ и коалицијата традиционално од Охрид. За СДСМ карванот тргна од Битола. Под мотото создади нова иднина, лидерот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицкоски вети реални решенија на локалните проблеми на граѓаните и 14.835 проекти. Приоритет ќе биде гасификацијата, а гарантираат изградба на 2000 улици низ цела Македонија, реконструкција на 100 градинки, како и на 150 училишта. Гарантираме изградба за реалните, буквално потреби на граѓаните. Ветуваме изградба и реконструкција на 2000 улици низ цела држава. Градба или реконструкција на 100 градинки, 150 училишта. Инвестиции во животната средина и градба на нови 150 паркови. Инвестиции во 60 објекти на културата, 90 спортски сали за младите, гасификација за понапредни општини и многу, многу други конкретни дела. СДСМ под слоганот «Најдоброто за мојата општина» вети спроведување на зелената агенда, еколошки јавен градски превоз и изградба на модерни депонии. Ке продолжи распределбата на субвенциите за инвертери за грејење и енергетско ефикасни фасади, како и поставувањето фотоволтаици на покривите на јавните објекти. Ке започне изградбата на модерни депонии, кои што отпадот ке го преработуваат во енергија, со што трајно ке се реши деценијските проблеми на депониите и незаконското расфрлување ѓубре и смет. Експертите пак сметаат дека и покрај сите најави за позитивна кампања, препукувањата нема да изостанат. Политичкиот аналитичар Петар Арсовски за Алфа посочи дека очекува кампањата да биде зачината со негативни тонови. Двете најголеми македонски политички партии, па сега и двата албански блока се во ситуација на високи тензии, така што не очекувам дека кампањата ќе помине во целосно позитивна атмосфера или дека само пораките ќе бидат позитивни. Што се однесува до подкуп или некакви изборни манипулации, тоа е работа на надлежните органи. Малку е подобрена ситуацијата во последно време со тоа во Македонија, но сепак таа ситуација треба да се следи, особено во помалите места. 301 кандидат ќе се борат за општинската фотеља, а 10.600 кандидати ќе се тркаат за советничкото столче. Кампањата пред првиот изборен круг треба да заврши на 15. октомври, кога на полноќ почнува изборниот молк, додека вториот круг за кандидатите за градоначалници ќе се одржи на 31. октомври, во оние општини каде што ќе нема победник по првиот круг.